ВМРО ќе дојде повторно. ВМРО ќе почне да доаѓа на 15 октомври, а по предвремените избори, се ова што го говориме ќе се реализира. Ќе се тргне помрачувањето и повторно ќе огрее сонце над Македонија. Драги пријатели, оно што исто сакам да го споменам, а што посебно ме радува, е што невработеноста овдека во Кавадарци драстично се намали во времето на нашето владење.